42 активистки, истражувачки и претставнички на локалните власти од Македонија и Косово на тркалезната маса организирана од Здружението за унапредување на родовата еднаквост акција Здруженска дебатираа за клучните предизвици за жените и можните правци и стратегии на дејствување за подобрување на положбата и статусот на жените и еднаквоста на локално ниво. Активен пристап кој ќе обезбеди учество и влијание на сите жени во секој процес на одлучување, но и одлуки проследени со ресурси кои ќе го олеснат секојдневието на жените од полог. Ова беше клучната препорака од дискусијата. Недостигот од основните услуги во директна надлежност на општините, како што се вода, струја, јавен превоз, градинки, центри за лица со посебни потреби и стари и изнемоштени лица, беа посочени како клучни предизвици за секојдневието на жените, особено оние од руралните средини, а мораат да станат приоритет на локалните политики. Локалните власти мора да бидат далеку поактивни во надминување на силно изразените патријархални вредности и традиционалните улоги на жените, исклучиво како мајки и домаќинки, а кои го ограничуваат нивното учество во социјалниот, политичкиот и економскиот живот, сметаат од Здружението. Предизвиците кои стојат пред нас како граѓански организации и институции се начините за надминување на патријархалните вредности и стереотипи кои определуваат кој за што може или смее да одлучува, вклучувајќи ги индивидуалните животни одлуки и кој може да биде политички или јавен актер во заедницата. Крајно време е да ја насочиме енергијата во справување со изворот на проблемите, наместо кон последиците, изјави Марија Савовска, извршна директорка на Акција Здруженска. На тркалезната маса беа представени резултатите од истражувањето „Состојба со еднаквоста во одлучувањето и промоцијата на родовата еднаквост во Полошкиот регион“, а беа споделени и податоци за состојбата на Косово. Косовските жени се соочуваат со слични предизвици, заради што е потребно градење заеднички стратегии за промоција на еднаквоста и локална и прекугранична соработка, според Љулета Демоли, директорка на Косовскиот центар за родови студии. Косовските жени се соочуваат со слични предизвици, патријархални вредности и недоволно учество во одлучувањето, ограничени образовни и економски можности, заради што е потребна поефикасна примена на законите и политиките за унапредување на родовата еднаквост на локално ниво. Женските организации, кои ги има сѐ помалку, се свесни за проблемите, но се соочуваат со недостиг на ресурси, со оглед на тоа што само неколку организации треба да покријат повеќе од 180 села во Полошкиот регион, стои во соопштението на Акција Здруженска. Тркалезната маса е реализирана во рамките на проектот „Меѓугранична еднаквост и родова интеграција“, поддржана од Европската Унија во рамките на ИПА инструментот за прекугранична соработка меѓу Македонија и Косово. Проектот го реализира Акција Здруженска во партнерство со Косовскиот центар за родови студии, Институтот за развој на заедницата од Тетово и Центар за советување и поддршка на жените „Дора Дорс“ од Призрен.